да, ова е моја прва дебата на Крушевцовам. Презадоволна субјект, имаше голема посетеност, имаше многу млади луѓе ентузијасти, како што предходно рече Иван, кои сакаат своето мислење да го искажат. Ова не е во насамната програма, затоа што насамната програма реално не ни дозволува вакви собирање и не ни наметува вакви собирање. Се ова иницијатива на младите слободолубни ученици, кои што се толку талентирани, што имаат многу идеи, што сакаат да ги искажат, а немаат каде. Да, стручно ме различни мислења на оваа тема. Да, имаше многу поделени мислења, воглавно некои сакаа пасошот во рака и да заминат, да бараат среќа на друго место, но среќата не се бара толку лесно на друго место. Значи, не го знаат животот каков е на страна, не може таму да се бара среќа, единствено пари. Мојот став е тука да останеме и со она што веќе го имаме да изградиме уште, а не да почнуваме од нула, затоа што сите тука имаме една основа, едно добро и цврсто тло, од кое што ние подоцна ќе можеме да направиме многу-многу повеќе за нас и за останатите генерации кои што следуваат. Да, само ќе се представите. Марија Милановска, гимназија Гоцко.